Почитувани, после 4 години владење на Груевски и ДПМН, неизбежен е заклучокот дека ветената природба ја нема. Имаме влада која е заложник на популизмот. Тој популизам ги предодредува сите одлуки на владата и затоа Македонија е губитник во многу области. Кога ја преземаа власта, наследија земја со кандидатски статус за влез во ЕУ, земја почитувана во регионот. После 4 години владење на Груевски и ДПМН, целосно е закочен нашиот влез во ЕУ и НАТО. Од регионален лидер сега ризикуваме да се најдеме на опашката и сосема да не заборават. Се троши трпението на нашите стратешки сојузници. Состојбата не е подобра кај граѓанските права и слободи. Дојдовме во ситуација на граѓаните да им е страв слободно да зборуваат на телефон. Во зградата на парламентот видовме лица без ознаки. Државата добива елементи на полициска држава. Кога ја презедоа власта од СДСМ, наследија економија опоравена од последиците од конфликтот во 2001 година, наследија полн буџет со мал дефицит. После 4 години буџетот е поголем, дупката во него многу поголема, а вистинските инвестиции во енергетиката, здравството, образованието и инфраструктурата ги нема. Сиромаштијата и невработеноста и понатаму се рекордни, странските инвестиции ги нема во Македонија, а доаѓаат во регионот. За се е обвинета светската економска криза. Од неа сепак имаме една корист. Таа покажа како размислува владата и дека имаме работа со влада со измешани приоритети. Во тешки услови за економијата, владата се одлучи за проектот Скопје 2014. Наместо излез од кризата и плаќање на долгот на државата кон фирмите, се закитивме со лавови. Владата направи две добри работи. Ја подобри дисциплината за плаќање на даноците во земјата и ги зголеми субвенциите во земјоделството. Во тие две области, новата влада на СДСМ ќе продолжи во истата насока. Понатаму, не само што не ги реши постојните проблеми, во изминатите 4 години владата создаваше нови проблеми и правеше поделби меѓу граѓаните. Со проектот антиквизација почна да ги колеба граѓаните за нивниот идентитет и тие почна да се делат на антички и словенски македонци. Со идејата за изградба на црква, но не и на џамија на плоштадот Македонија, се влошија меѓунационалните односи во државата. Конечно, имаме работа со влада која нема јасна визија и не знае како да ги оствари националните и стратешките цели на државата. Тоа драматично ја зголемува неизвестноста за иднината на нашата земја. Граѓаните го сватија тоа, затоа разочарувањето е огромно и довербата во владата изгубена. Неуспешноста и некомпетентноста на владата не може да ја скријат ни скапо платените медиумски кампањи. Виртуелната реалност што ја сервира владата не може да ја прикрие она вистинската, сурова реалност после 4 години владење на Груевски и ДПМН.